и Џип реши да се опари од американските државни институции за кои разви специјална верзија на Вагонир. Наречено командно оперативно возило, тоа е опремено со посебен пакет кој вклучува напредни светлосни и електрични системи, разни опции за чување специјални уреди и оружја и посебна инсталација за напојување радари, камери, компјутери, радиостаници и слично. Патниците внатре, кои може да ги има осумина, ќе уживаат во удобноста на воздушното ослонување, кожените седишта и тризонски клима уред. За безбедноста во возењето ќе се грижат повеќе од 130 стандардни функции, од системот за помош при свртување на раскрсници до head-up дисплејот со ноќен режим на работа. За погон е задолжен шесцилиндричен мотор со 420 коњски сили, кој ќе го забрза до 96 километри на час за 6,3 секунди. Значајно е и тоа што моторот може далечински да се стартува, вратите да се заклучуваат, а возилото да се следи со посебен систем против кражба. Цената не е објавена.